Разговаравме со организации, разговаравме и со помалите партии, мислам дека не го разбираат концептот, или не сакаат, или не им одговара да го разберат, со тоа што мислеа дека партискиот или организациониот структурен модел по кој што функционираат ќе им се изгуби во независниве листи. А ние едноставно им кажувавме: луѓе, нас ни се потребни личности. Значи, не апстракцијата како движење Бојкотира, МИР, партијата што се вика така и вака, него се потребни личностите кои што ги создале вашите организации да се истакнат со своите идеи во заедничкиот манифест кој што го имаме. Не можат да не, они направат разликата. Они си велат, ама мојов председател да биде носител таму. Ќе видиме дали ова го разбираат и гледачите, а после првиот дел, кога ќе направиме пауза, ќе ги отвориме телефоните, се согласувате? Да, да. Јас сум. Да. Секако, секако. Оти и ја не знам како ве разбира, знаеш, можеби ќе биде добро да разговараме и со нив. Штом јас и Петар се најдовме, а по многу нешта имаме различни ставови, но за клучните работи, заедничкиот став сме го бранеле и тоа жестоко пред луѓе кои што се и познати. Вие двајца сте ко Фишер Спаски. Јас Фишер. Ти си Фишер. Да. И јас сум за Фишер. Е, фала многу. Значи, кога ние се најдовме, сега не да кажам дека сме до толку со различни идеологии, меѓутоа и во идеолошкиот пристап имаме сличности.